Со средства од Европската Унија во висина од 750.000 евра ќе се реализира проектот Струмица паметен велоград, при што ќе се направи велосипедска инфраструктура, односно патеки во должина од околу 13 километри. Оваа година треба да започнат работите на терен, а ќе бидат опфатени булеварските решенија. Градоначалникот Костадинов со овој проект очекува менување на навиките кај струмичани за поголемо користење на велосипедот како превозно средство, а не само за рекреативни цели. Постои проект како основа, првичниот проект е направен со должина од 7,5 километри, добивајќи го овој грант, ни се пружи можноста да ја зголемиме должината на велосипедската инфраструктура во општина Струмица, станува збор за близу 13 километри, пред се за булеварските решенија кои што ги има во градот Струмица, односно од двете страни на булеварот, ќе зафаќа простор на паркинзите, на паркинг местата. Секако дека во моментот се ревидира проектот и планот ни е, согласно и обврските кои што ги превземаме со добивањето на грантот, во 2022 година да започнеме со изградба на велосипедската инфраструктура. Проектот Струмица паметен велоград ќе се реализира во наредните 3 години, а во истиот ќе бидат вклучени повеќе граѓански здруженија и велосипедски клубови. Целата намера е системски да се реши проблемот и да се подигне свеста кај струмичани за алтернативни решенија за превоз. Во рамките на проектот ќе бидат набавени и 150 смарт велосипеди, за што во градот ќе има и неколку пункта за користење на истите. Секако дополнително во самиот проект има предвидено набавка на околу 150 велосипеди со смарт аутолок системи, каде што граѓаните ќе имаат можност преку дигитална апликација да ги изнајмуваат истите, со GPS локатори, со посебни возила кои што ќе имаат обврска поставените велосипеди од една точка да ги превземаат, па да ги носат на точките каде што истите се изнајмуваат. Станува збор за навистина комплексен проект од некои си 800 страници, каде што до детал се е предвидено, го разработуваме, нормално го читаме, го гледаме проектот, и затоа е направен во три фази. Во Струмица пред неполна деценија беа обележени патеки за велосипедисти кои беа на тротоарите, но заради узурпација од пешаци или паркирани возила, тие речиси и не се користат. Со проектот Струмица паметен велоград се очекува современите велосипедски патеки да бидат по петте булевари во градот.